Контурите на францускиот предлог кој стигна како официјален предлог за патот на земјава за членство во Европската унија се договорени во мала речица, помеѓу представници од Бугарија и ДУИ, тврди председателот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов. Тој во синокешното гостување во емисијата Само вистина вели, СДСМ како партија биле исклучени од овие преговори, а интерес на министерот за надворешни работи во заминување Бујар Османи не била Македонија, туку интересите на Косово и Албанија. Османи имаше врвен негов интерес беше да ги застапува интересите на Косово, на Албанија, не на, на Република Македонија. Тоа е суштински проблем. Тоа е, да, јас имам аргументи за тоа. Да, јас сум посочил дека договор го правиле, францускиот предлог го правиле во мала речица. И тоа имаме сериозни информации. И тоа сега, после промената на власта, ќе барам да се сите досија да се отворат кој биле таму мала речица, што преговарале. Дека францускиот предлог, што стигна како официален предлог, да, подпечен од сите земји членки на Европската унија, е правен во село во близина на Тетова. Значи е подготвен, контурите се подготвени таму помеѓу представници на Бугарија и на ДУИ. Од СДСМ за Канал 5 вела ваквите информации се целосно неточни. Реагираа и од МНР, од каде посочуваа дека јавноста е добро запознаена со долготрајниот процес и финалните детали кои биле усогласени директно со францускиот председател Емануел Макрон на маргините на Мадридскиот самит на НАТО. Иако целта има дневно партиско политичка цел да се нанесе штета на улогата на дипломатијата на земјава, со ваквите неуместни спекулации во најголем дел се омаловажува улогата и кредибилитетот на самата унија. Во овие неуместни спекулации, Европската унија се посочува како некредибилен политички ентитет кој добива инструкции од локални или партиски штабови за клучните одлуки кои ги поминуваат највисоките тела на европската администрација и се носат на највисоко ниво на самитите на унијата. Откако беше договор така наречениот француски предлог во 2022, во земјава ги мина и владините и собраниските филтри, но без поддршка од тогашната опозиција, која ја напушти салата по гласањето. За тогаш владеачките партии, СДСМ и ДУИ, тоа беше исчекор за државата, односно преговарачка рамка со која се заштитени македонскиот јазик и идентитет.